почитувани пријатели, добре дојдовте во Литература МК, во проектот Астрорум. Ова е една разговорница каде што со звезди од различни области разговараме главно за култура, уметност, книги. Владко Стефановски е несомнено звезда, една од најголемите, најголема македонска звезда, која што, ако почнеме да ги редиме сите негови албуми, песни, успеси, представувања, веројатно ќе ни требаат многу часови, но може би би требало да направиме еден пресек на таа кариера за да дојдеме до ова што тој го нарече мајчин јазик. Тоа е неговата есенција, тоа е кога Владко веќе не треба ниту да се докажува, ниту да прави нешто посебно. Му веруваме во неговата уметност, која што искрено ја создава со години. И паметам дека на конференцијата за новинарите вие споменавте дека веќе ниту сакате да разговарате за фолклорни теми, ниту ништо, туку ова е музика која што излегува од вас и така и го снимивте овој албум во еден здив, без никакви поправања посебни. Кажете ми, толку години треба да се стигне до мајчиниот јазик? Во уметноста или во креативноста постои еден период на ферментација или еден период на кондензација на разноразни идеи кои се прилично хаотични у сечија глава. Никој од нас не е Далај Лама да може да се фокусира на оно што е безвременско, битно, оно што е космичко и оно што е универзално. Сите ние патиме од секојдневни проблеми и глупости кои не оттргнуваат од нашиот креативен потенцијал. Неодамна ќерка ми Ана беше на пресконференција во Рим, на Римскиот филмски фестивал, кај што Дејвид Линч држеше мастер-клас, кај што меѓу другото кажа, луѓе, целата цивилизација пати од еден огромен стрес, кој не ни дава да бидеме креативни, кој не ни дава да бидеме тоа што сме, кој не оддалечува од нашата есенцијална природа. Стрес кој не блокира, кој не блокира и во љубовниот живот, и во социјалниот живот, и во нашиот секојдневен живот. Ние сме тотално изгазени од оно што се вика обществен живот. Обществото стана поважно од поединецот. Политиката стана поважна од креативноста. За жал, живееме во таков контекст. Технологијата е поважна од креативноста. Технологијата е поважна од уметноста. Не се вите битни дали сте ја нацртале Герника или дали сте ја насликале Сикстинска капела, веќе не е битно. Битно е дали сте на Инстаграм, на Фейсбук и така натаму. Виртуелната реалност е поважна од реалната реалност. За жал. Значи, ја ова што правам во мојот свет на мојата имагинација е, ја себе си се терам да правам нешто и кога ќе созре моментот на возбуда. Ја овој албум го снимив чекајќи го својот момент. Ја знам да свирам, знаев и пред ова да свирам и се надевам дека и после ова ќе знам да свирам. Јас одамна, јас сум можел овој албум да го снимам пред 15 години, ама немало да звучи вака. Затоа што треба прво себе си да си даеш за право. Треба да поверуваш во своите фрази, во својата музика. Треба да поверуваш во тоа што го кажуваш. Оти голема е опасноста да отсвирам некоја фраза и да речам, бе, дали ова доволно добро? И значи, ако си прекритичен кон самиот себе, ти се блокираш. Ако си преодушевен од себе, ти имаш проблем со его. Ако си превише заљубен во самиот себе, ти си уметнички нарцис, а такви не проаѓаат добро. И тоа не е добро. Егото е она што стои пред нас како бетонски армиран ѕид, кој не ни дава да доеме до собствената суштина и до собствената природа. Дали е можно во ова динамично и уфорично живење да се обезбеди оној рад за кој што сме разговарале, дека го имале сати и сати снимање, бирање на најубавите македонски мелодии, изведбите на Лазарова, на Манчевски, на Бадев, на целата она продукција во македонската телевизија во 70-тите години, што ни се денес синоним за народна песна, иако меѓу нив има многу авторски песни. Можно ли е да се има тој раат по музицирањето? Тие дострели се невозможни. Тоа што го направиле Кирил Манчевски, Бадев, Сариевски, Васка Илиева,
Кочо Петровски. Тоа се невозможни дострели. Невозможни, одмови кажам. Да се јават сега нови генијалци, они ќе направат некоја своја музика. А тоа што го направиле овие, што ги спомнавме, тоа е еднаш и никогаш повеќе. Од тие штрајхови, од тие гудачи, од тие снимки, излегува еден бескрен спокој. Тој спокој веќе го немаме. Излегува една рамно од тука до Војводина. Излегува еден мир. Тој мир не можеш да го силуваш. Ти не можеш да глумиш дека си опуштен. Ти или си опуштен, или не си. Нема глумење тука. Знаеш, таа продукција, Радио Скопје во 60-тите години, па тие луѓе оделе да до 3 саат работеле, па иделе дома на мезе, ракија и дремеле после тоа. Спиеле. Значи, спокојни биле. Ова хистерија, што ни се случува, социјална, културна, технолошка, па ние сме под изгазени од хистерија. Ние сме под чизмата на, како да кажам, на корпоративниот свет и на капитализмот. Ние сме изгазени луѓе. Па ако не одговориш за 4 секунди на некоја порука, па ти се љутат луѓе. Дебе, не ми се јавуеш, не ми одговараш, не ми креваш, не ми дигаш, не ми враќаш. Why? Зашто е сето тоа така? Некој друг го смислил тоа. А како ви успеа тогаш на концертов, еве на првиот концерт, да обезбедите таква тишина, таква камерна атмосфера, сами со себе? Мене прашува, ти како влагаш од... Како влегуеш ти вика у тој мод на спокој, на спиритуално, на не знам како? И ја им кажам, луѓе, ја влегувам... У Хрватска имав неодамна интервју, ја викам, дечки, ја влегувам на прекидач, на on-off, на toggle switch. Знаеш, јас сум го извежбал тој занет на преаѓање од алфа у бета состојба. Веруј ми, Бранка, ти се бавиш со музика. Јас сум го извежбал тоа. Можам да зборам за зимски гуми 5 минути пред концерт. За зимски гуми, за бандаши, за угулашот, дал треба поише бибер или пипер или... А кој ќе отидам на стејдж, значи, сори, значи вака правам пред сцена ако ве интересира. Значи имам, се разбира, не сакам да гледам никого пола саат пред искачање на сцена. Не сакам комуникација, не сакам да зборам со никој. И 5 секунди spiritual on off и крај на сцена, искачам и почнувам да комуницирам со други енергии, значи со други сили. Не овие социјалните сили, кај си бе дај да пукне, не тоа. Има друго, во секој од нас има божествена есенција. Во секој од нас има есенција чудесна. Универзална есенција. Ние сме чудо на универзумот, луѓето. Некои луѓе го живеат своето социјален живот. Некои луѓе живеат својот спиритуален живот. Некои луѓе се монаси, некои се попови, некои се оджи, некои се монаси, некои се... У Лас Вегас ги трошат своите последни пари, надевајќи се дека ќе станат милионери. Значи, на нас е изборот што ќе бидеме у животот. Дали ќе бидеме спиритуални суштества или ќе бидеме алкохоличари. Мислам, све може. Може се. Се ти е дадено. Прашање што ќе одбереш у животот. Така? До сега... Својот израз го наоѓавте во повеќе жанрови или во различни комбинации, во джез рок, во блуз, во така наречен етно. Се барате себе си, можете да одвоите каде сте вие најмногу и дали е оваа форма. Бидејќи на овој концерт слушнавме исто така повеќе жанрови, но се беше некако во една чудесна, убава синергија, течеше едно по друго. Знаеш како, не сакам да си придам поише значај од колку што го имам. Ама знам дека луѓето сакаат афирмација повеќе него критика. Луѓето сакаат љубов повеќе отколку омраза. И љубовта на крај ќе победи. И во тоа верувам сигурно. Многу е убаво да пофалиш некого, многу е убаво да даеш комплимент наместо да му кажеш, наместо да хейташ позади некоја тастатура. На луѓето им треба љубов, им треба attention, им треба внимание. И ако можеме да го пружиме, треба да го даваме затоа што давајќи го вниманието, се враќа со камата. Тоа сум се уверил 100%. Знаеш како, ја не се занимавам јас со тоа
кој е ефектот на мојата музика. Секој има право да ја прими или да та ја игнорира. Ја не мислам дека сите треба мене да ме слушаат. Толку музика има на светов, толку луѓе свират, толку понуда има, толку книги има на светов. Не мора сите да мене да ме слушаат. Искрено мислам. Нити па ја морам сите да ги читам овие книги, нити па да ги слушам сите музики. Секој има право да се одбере тоа што сака. Сензибилитет. Луѓе се препознаваат по сензибилитет. Или заедно го сакаме Пикасо, или заедно го сакаме Модилјани. Или не ги сакаме ни Пикасо, ни Модилјани. Може да сакаме наивна уметност од Војводина. Немаш, не си обврзан да сакаш било што или било кого. Пред некој, морам да ви ја раскажам оваа анекдота, која е врзана со музичарскиот еснаф. Беа групата Тото, пред некој ден во Скопје. Стив Лукетер е нивниот гитар хиро. И јас со Стив Лукетер имам свирено у Загреб пред десетина години. И тоа долг сешн. Бекстејдж дружба, онстејдж дружба, све, ей, мен, ю ар грейт, трте, мрте. Океј, чао, чао. Доаѓа Стив Лукетер у Скопје, му најавија дека доаѓа у мојот роден град, односно у мојот град. И ја, celebration, син ми е голем фан, отидовме на концерт, ја му носам Mother Tongue, мајчин јазик албумот, му го носам на Лукетер и му викам, this is my new CD, викам, you would like to hear this. И он вика, sorry man, I don't have a CD player. Значи, ме навреди страшно, као што одамна никој не ме навреди. Добро, као викам, а од друга страна пејач од тој Вилиамс, кој е син на еден голем холивудски композитор, вика, I have a CD player, си го земат CD-то. Океј. Значи, такво некултурно и неджентлменско однесување одамна не сум доживеал. Сега, зашто ви го кажувам ова? Затоа што мене кој ќе ми придат фанови со дискови, со книги, со брошури, со плакати, со не знам што, ја ги зимам, никош не ги фрлам у ѓубре. Затоа што сум бил многу пати пријатно изненаден од тоа што сум го добил како демо, како диск од некој непознат автор и така, и така натаму. Ја после известно време, може би кроз 6 месеци, ја ме ги слушам тие работи у кола, додека возам. И многу често сум многу пријатно изненаден од нечиј арт, од нечија музика. И затоа го доживеав како крајна навреда и ми го скршија кејфот. Сакав да уживам на тоа, ама не уживав доволно, затоа што може би ми проработела суетата. Син ми вика, дебе тато, ама си чувствителен. Чувствителен сум, викам, сори. Чувствителен сум. А најголимиот фан ви е во Норвешка? Па вчера беше на концерт. Имам еден фан од Берген, од Норвешка, се вика Јарле Блиндхајм. Дојде со татко му на концерт. Со татко му дојде у Пелистер, ги частевме вечера, пијачка до касно у ноќ. Јарле Блиндхајм, електроинженер од Берген. Најголем мој фан. Па може би трет пат доаѓа у Скопје, ме прати во Лјубљана, во Сплит, на Корзика ми се појави. Бил на многу многу концерти, голем, голем. Си купил два диска од Mother Tongue, едниот за татко му, едниот за него. Да не веруваш. До сега мислам дека имате пробано во различни формации, со голем оркестар, со словеничкиот, имате настапувано со танец, во различни формации. Вистина ли е најстрашна ова што ви се случува деновиве, сам на сцена, каде што немате бекап или... Не е страшно, напротив, големо уживање. Не е страшно воопште. Големо уживање. Мислам, имав некакви гафови, морам да признам, и технички имав со педалите проблеми, стискав по... често по две педали одеднаш, па бев самиот изненаден од звукот што го произведував, ама најстрашно, верувајте, гледам со внимание, ме слушате, сакам стварно се да ви кажам, најстрашно од се е да бидеш disconnected, spiritually. Значи, во музика е најстрашно ако си ладен кон универзалната енергија. Ако не си connected, тоа е многу страшно. Мене ми се случило тоа неколку пати, тоа е како мраз чувствуваш према остатокот од светот. Некаков мраз кој е застрашувачки. Јас од позиција на прецена слушател, фан, потоа и новинар, морам да забележам дека во таа ваша развојна линија сте многу по-достапен, многу по-близко до нас, многу по-отворен од колку што бевте порано. Не знам дали го имате тој впечаток. Ретко дававте толку интервјуа. Ретко бевте расположени за сега гледам една поголема отвореност. Знаеш зашто? Затоа што долго време чувствував мраз од мојата публика кон мене.
И се додека беше така, имавме некакви нерасчистени односи со јавноста. Знаеш, сега веќе се наоѓам една сериозна возраст и ако сега не им покажам љубов и внимание кон моите луѓе, кај што живеам цел живот, кога? Не можам, кога? И идејата со овие концерти, поред музиката се разбира, и мојата идеја е да им кажам на луѓето дека сем политика има и нешто друго во животот, има и приватни животи, има и деца што плачат, бебиња што плачат, има луѓе што ги боли зап, има луѓе што немаат да си платат струја, па има луѓе што имаат премногу, па трошат премногу, па има луѓе што се вакви и такви и онакви кои се beyond politics, односно не мора политиката да биде чадор за сите наши активности. Знаеш, може нешто да правиме и мимо таа политика. Не мора секој ден да гледам вести. Може би некој ден сакам да... И онаа емисија, кога бойкотира новинарите, она, пошто се случи ова со новинарите, бойкотираа една вечер и наместо дебатни панел емисии пуштија филмови. И тоа беше супер. Тоа беше супер. Знаеш, оти се претворивме во еден ринг за политички пресметки, мислам. Со сиот респект кон демократијата, која е се уште доста неспретна, enough is enough. Знаеш, не сакам баш секој ден да гледам тоа. Демократијата е добра во развиено општество, но во... Не, окей, добра е и за вежбање е добра, добра е и за фитнес. Мислам, ние сме у моментов во фитнес сала, кај што се вежба демократија. Па се ама многу години вежбаме, кога? Изгледа дека треба уште да вежбаме. И треба уште фитнес. Сигурно, сигурно. Што ви е онака неостварена, да речеме, жилба некоја со кого, дали имате вие, обично вас ве бараат, сакаат со работки со вас, дали вие некогаш сте посакале со некого да направите албум? Оливер Јосифовски вечерта, прекрасно свиревте, јас му честитав и му реков дека ми заличивте на Чарли Хејден и на Пет Метини. И Оливер рече, те молам Бранка јавно пред камери, кажи му го тоа на Владко, со задоволство ви снимил нешто тако, ве исполнувам таа желба. Тоа е еден од моите најдраги, тоа е најдобриот, според мене, најдобриот албум на Пет Метини. Missouri Sky. Да, а види, ја учам од своите херои. Односно, ја учам од сите луѓе што чија музика ја сакам. И ја ги симнувам не толку буквално фразите, ја симнувам атмосферата. Мене ме интересира атмосферата што таа музика ја нуди. Пет Метини, Чарли Хејден, тоа е една од најбоље, Beyond the Missouri Sky. Тоа е една од најубавите джез албуми. За мене апсолутно фантастичен албум. И ја тоа е атмосферата во која јас би сакал да се најдам. Знаеш како? Работите или се случуваат или не се случуваат. Така да со работки ја можам да мечтаам за некого, ама ја сум имал среќа. Знаеш, сум имал среќа, сум настапувал со Лондон Симфони Оркестра. Потака нема. Па и во Музик Ферајн. Потака нема. Да. Свирев во Музик Ферајн, свирев во Барбикан Центар. Свирев у музеј Капитолини во Рим, свирев во Гевантхаус, бев на гробот на Бах два пати у животот, у Лајпциг. Сум свирел у Лос Анджелес, сум свирел у Нью Йорк 7 пати, 10 пати сум свирел у Нью Йорк. Што се ја далје да барам од... Ја не сум... Најлоша позиција е да си фрустриран музичар. Тоа по-лошо нема. Ми приде пред месец дена еден дечко, вика, бе, знаеш што, јас сум флаутист, вика, дипломиран. Па викам, браво, свака част. Ама вика, малку сум фрустриран. Зошто си фрустриран? Затоа што вика, не ја свирам музиката што ја сакам. Па свири ја, викам. Таа што ја сакаш, свири ја. Ама не, нема од тоа, тешко се живе од тоа ја што го сакам. Е, па викам се, сори се. Ја знам дека тешко се живе. Сите би сакале да сме Бионсе. Да продаваме милиони плочи и да ни коштаат концертите 4 милиони долари. Ја тоа неколку пати сум го кажал. Ја направив таа стилска грешка у раните 90-ти години, Џон Маклафрин кога дојде у Скопје, ја му се пожалив како фрустриран гитарист на Балканот во кој се војува, на кој се водат војни. Ја му викам, знаеш што, ја мислам, јас сум малку незадоволен од својот статус, му викам нему.
Викам, знаеш, не, тешки се времињата, плаќам сметки, имам мали деца, вамо, тамо, имам дете мало. А? Тешко, викам, тешко, тешко. И он ме гледа, ама пошто е джентлмен, човекот е голем джентлмен и многу продуховен човек. И ми вака ме гледа и ми вика, ама тоа на сите им го кажувам како совет. Вака ми кажа, со три пути на гласување на истиот збор, you have to burn, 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 and make a big fire in the sky. Така ли е, господине Меклафлин? Разумем, му реков, и од тогаш више не се пожалив на никој за ништо. Знаеш, не мораш да си уметник, можеш да си у банка на шалтер, па број туѓи пари. Ако си уметник, you have to burn, burn, burn and make a big fire in the sky. И еден ден ќе ти оди, втор ден нема да ти оди. Трет ден ќе се чудиш, абе зашто, нели сум ја добар, не ми оди. Ама не знам зашто не ти оди. И ја и за себе не знам кога не ми оди, зашто не ми оди. И кој ќе тргне, па не знам зашто ми тргнало. Па стварно е така, најискрено, еве сега се чуде, ја три концерта распродадени, ја не можам да верувам. Верувајте, за Скопје се работи, не за Љубљана. Кит Џеред ми е и мене еден од омилените музичари, слушнав прв пат на пресот дека и вам ви е Килн Концерто еден од омилените албуми или имате посебно почитување. И затоа почувствував тенденција дека кон таму стремите. Вам ви се случи Скопје. Зборувам, кон таму стремам само стилски. Ја не можам да бидам Кит Џеред. No way. Он е многу и голем музичар. Он е Моцарт, современ Моцарт. Ја не можам да сум тоа. Ама стилски тежам у тој правец. Тоа значи, што подлабоко да понирам во себе и што подалеку да ја фрлам таа порака што евентуално ја носам во себе. Зошто се решивте за, еве, токму овие девет теми со се бонус траката? Десетата, зашто имате многу теми одсвирен, од многу албуми, од каде овие? Затоа што се благородни за свирење сам. Не се сите нумери благородни да ги свириш сам. Некои нумери бараат аранжман, некои бараат гутачи, некои бараат бубњеви, некои бараат киборц, некои песми бараат се. А овие песми можеш на гитара да ги отвириш сам. И тоа е зашто ги одбрав. Да, многу просто. Животот е многу едноставен ако го направиш едноставен, а многу е комплициран ако почнеш да го комплицираш. Ова е многу едноставен, ова е мојот наједноставен албум. Најтешко е да се направи The Less Is More, не Джабе Рекле. Ако можам нешто да чепнам на оваа тема, тоа е дека ние мораме да се вратиме кон собствената суштина, да не се бавиме со глупости. Ние мораме да се вратиме кон собствената суштина, да не речам кон нашата Божја есенција. Ние можеме да се бавиме со физичко, со физичкиот аспект на музиката, кој е фреквенции, фреквенции, резонанци, бои, аликвоти, овертонови и сето тоа. Јас сум многу голем фан на Никола Тесла. Никола Тесла рекол, ако сакате да го спознаете универзумот, треба се заинтересирате за фреквенција, за резонанца и за енергија. Тоа се три нематериални појави. Тие не се материјална природа. И конечно, за да ја поедноставиме уште работата, најзначајните работи во животот се од нематериална природа. И верба, надеж и љубов. Тоа што сакам дека да го направам е да ги подсетам луѓево, дека некои работи сум ги кажал пред време. Да не речам на време биле, а некои биле пред време. Мојот албум, мојата песма Као какао е направена 87-ма година кога се распаѓаше Југославија. Пред да се распадне е направено Све е мутно као какао. И Мамурни луѓе и сите тие песни, знаеш? Ја не викам дека сум пророк некој, ама сум имал доволно интуиција уметничка да погодам некои работи пред време. И сега Верба, надеж, љубов ја направив 2003 година, од која беше 2001 у Македонија, па малку бев очаен, па ја напишав Верба, надеж, љубов. Со една албанка имав, она една женска што пееш на албански, преслушаја песната, те молам. Имам на англиски, на македонски и на албански. Она отпејано Love, Peace, овај, Верба, надеж, љубов, знаеш? Така да, намерно ги подсетив луѓето на песните Кандилце, да, на песните Верба, надеж, љубов. Знаеш,
некои ствари сум ги напишал, сакајќи или не сакајќи, ми се случиле. Што да правим? Мислам, и драго ми е, јас сум многу, се извинувам. Не, исто сум умирам. Многу сум благодарен на Скопје и на Македонија што покажа разбирање и респект за ова што го правам. Многу. Не планирав да ве прашам, ама бидејќи филозофски разговорав, да ве прашам како ви успеа да ги надминете сите стресови интензивни во последниве години и да блеснете на сцената, не како што надминавте. Не ги надминав. Најдовте модус како да ги канализирате? Не ги надминав. Само се свртев кон правите вредности што го прават животот живот. Затоа што толку е тоа непредвидливо. Ние живееме сон, како што Шекспир кажа, life is a dream. Ја не верувам, исто Дејвид Линч го кажа, вика, ја не верувам во оваа појавна реалност. Вика, се сомневам во ова све што се случува во појавната реалност. Ама затоа, вика, тука е филмот да не подсети дека на филмот ја гледаме правата реалност, не во реалноста. Сакав да кажам, може би лична некоја перцепција, така ја доживеав Канделце, како некоја посвета нешто, ме подсети на некоја личност. Знам дека не сакавте патетики, немаше ни ронка, ама... Види, сите мои песни се... не се директно посветени, не постои директна посвета, постои животна посвета. Кога се посветиш на некој човек со кого живееш, се посветуваш секојдневно и постојано. Песните се плод на имагинација. А имагинацијата е веројатно плод на или рефлексија на секојдневниот живот што го живееме. Нема бегање од она што е околу тебе. Знаеш, ја посветувам... Многу песни сум посветил на таа особа на која мислиш сега. За која мислиш сега. Многу песни. Цел албум Као Какао е посветен на Нејзе. Цел албум Путујемо е посветен на Нејзе. Така да... Знаеш како? Секоја приватна искра, секоја жарче што го носим у себе, може да се претвори во универзална порака и во универзална вистина. Затоа што ние луѓето сме... Сите сме исти на некој начин. Ние сме многу различни, ама се сме сите исти. Сите сакаме по исти вредности чезнееме и патиме. На сите ни треба љубов, внимание, разбирање, на сите. Сега некој го има помала доза, некој поголема, некој страда по ова, некој страда по ова, некој е осамен, некој е со многу друштво околу себе. Лајф. Клучот го немаме. Да го имам клучот, може би го умножил и би го дал на сите драги луѓе, ама го немам. Го немам клучот за постоењето. И затоа се расправам со доктори, со астрофизичари, со... Мојата теорија е дека не ни е даден клучот за на оние прашања што Талес од Милет ги поставил пред 2000 години, не можеме да ги одговориме. Мислам дека не ни е даено софтверски тоа. Кои сме, од каде доаѓаме и каде одиме? Што правиме тука и каде одиме? Добро, никогаш во сите овие години не ве фати страф тој живот фриленсерски, бидејќи иманентно на човекот е да бара некоја стабилност, некоја проекција, како ќе му оди кариерата. Како го? Не се плашам ја од тоа. Ја не се плашам од тоа. Може сум се плашал као млад татко, ама сега не. Сега не се плашам. Нескриено се одушевувате на нови простори, споменавте, порано требавте да одите во странство да свирите во ваква сала, сега вам многу ви значеше да ја чувствувате акустиката на Македонската филхармонија и одбравте токму таа сала, иако за многу од нас беше дали музиката, но видовме дека функционира добро. Секој што ќе ја критикува таа сала е циник. Таа сала е феноменална. Наликува на сите светски концертни простори. Да не се лажеме, тоа е сериозно. Некои ми викаат дури дрвото не било право. Вчера чукнав. Вчера видов дека е право, барем до сцената тоа дрво. Може би она горе глуми дека е дрво, ама не. Секој што ќе ја критикува таа сала е стварно не е добро тоа да се критикува.
треба да се афирмира тоа што е добро. Тоа што е лошо го искритикувавме. Мислам, се ова што се изгради у Скопје, сите се вчудо вџашивме од сето што се изгради. Меѓутоа, оваа сала не треба се критикува затоа што е... А притоа, јас со овие концерти ја освајам таа сала. Секоја сала и треба, пошто сме нели мистици, аматери мистици, на секоја сала и треба да се напласти енергија. Да фати патина. Овде, ако влезе Кид Джеред да отсвири еден концерт, веќе салата нема да биде иста. А добро, на многу големи музичари им се има случано да влезат во рутина на автопилотирање. Јас знам дека и овој концерт познати теми секојдневно со гитарата, дека вежбавте секој ден. Немаше овде автопилотирање. Вчера немаше, именно затоа истакнувам. Никако. Никако. Јас од 1. март, од 1. март се ставив на режим, вежбав два сешена дневно, еден са бајлешен, еден навеќе. И пак ми се случија грешки. И пак ми се случија грешки. И технички, и уметнички. Аха, не ми отиде трзалицата кај што сакав, ми отиде на друга страна. Ама сепак, сум се научил да не страдам, да не патам по своите грешки, да речам, леле, како ова го направи, па да не спијам цела ноќ. Но, затоа што сум смртен, затоа што сум не сум Бог, не сум безгрешен, имам право на грешка, како human being. Имам право да сгрешам. Па сега, шта е туе? Утре ќе бидеме болји. Јас, заради луѓето овде, екипата, ќе ти се заблагодарам за овој официален дел од разговорот и за гостувањето во Литература МК. Секогаш ми е пријатно да разговарам и секогаш учам нешто ново. Фала ти, Бранка, ти си една од ретките со која задоволство се разговара. Благодарам. Честен збор, затоа што си прилично подкована, знаеш што прашуваш и знаеш да слушаш. Оти има водители, најмногу ме навредува кога некој ќе ме праша некое прашање, водител или водителка, медиатор се, и кога си го чита следното прашање, не ме слуша што одговарам. Тоа е таква навреда. Јас дозволив вечерва да бидам водена од Владко Стефановски. Ништо што имав како концепт во главата не ми помина, но сум срекна заради тоа што не сум заборавила да слушам. Thank и you. Што дозволувам нови моменти. И вистина, ако сака некој нешто да праша, во нове разговор, нешто интересно.